Кажете ми, професоре, вие ги знаете од прилика и студиите кои се правени за трамвај, за колко е... Кажете ми, како на вас сега величи целиот тој проект? Мислите ли дека во некоја близка иднина може да се реализира? Бидејќи ги знаете сите предизвици поврзани со ова, и финансиски, и технички, и секако. Видете, овој проект за поведување на трамвајски систем во Скопје за јавен масовен превоз на патници, негде мислам дека датира како идеја од 80-тите години, од минатиот век, кога ја бев студент уште на градежен факултет. Две студии се направени од онаа што имам сознание, тоа е за времето на господинот Костовски, која беше градоначалник, и на господинот Трајановски. Тие две студии ги на некој начин опфаќаат сите оние линии трамвајски кои што би требало да се направат во градот, во Скопје. Меѓутоа, и двете студии некако се направени без, би нарекол, оптимизација на целиот проект. Значи, оптимални решенија на трасите или оптимално решение на воведување на овој транспортен систем во градот се во двете студии не е третирано, не е анализирано, не е презентирано. Што значи тоа? Тоа значи дека 4 трамвајски линии се предвидени да бидат во градот. Она која што е предвидена во прва фаза е во центарот или тежиштето на градот, од Ѓорче Петров па до Ново Лисиче, поминувајќи по булевар Партизански одреди. После имаме уште 3 линии кои што се планирани за следните фази, развој на овој систем. Меѓутоа, планирано е да овој систем во онаа прва фаза по булевар Партизански одреди да биде со два колосека, значи по еден колосек во двете сообраќајни насоки, и да биде цело време на површината од теренот, значи да биде тој систем во непосредна близина веднаш, нели, до лентите за велосипедски сообраќај. Има доста работи кои што овде треба да се изанализираат. Една мала дигресија, бидејќи сме веројатно коректно е дека и не сте, да речам, до крај апдетирани, постојат две технички решенија за начинот на движење на јавниот транспорт. Едно е на најдесните траки, тоа е тоа што вие го зборувате, постои второ што го работиме во меѓувреме, е дека треба да отидат на најлевите траки, односно сегашните најбрзи траки за движење на возилата. Така. Да, меѓутоа постои уште едно решение, а тоа решение е она што од класичен трамвај преминува во систем лесно метро, така наречен лесно метро, а тоа е решение со исклучување на возилата комплетно од уличната мрежа, односно создавање физички простор, засебен физички простор за движење на возилата од почетната до крајната станица. Тоа е тој систем лесно метро кој што во некој идни може би времења може да помине и во класично метро. Е сега, дали е поскап? Да, као систем, затоа што треба веројатно тунелски надземно да се иде со мостовски конструкции. Меѓутоа, за разлика од класичниот трамвај, од онаа што колку имам ја информации планирано во Скопје, предизвикува многу други позитивни ефекти покрај тоа што е поскап. Позитивен ефект е тоа што може да гарантира возни редови. Вие со трамвај не можете да гарантирате возен ред. Може трамвајот... Се извинувам, за да не, бидејќи јавноста не слуша, не би сакал да навлеземе, бидејќи... Добре. Се извинувам, природно е да има малку повеќе информации. Она што вие го зборувате, така наречениот бас транзит систем, кој што се одвива по посебни ленти, независно не е врзан со автомобилскиот, независно врзан со било кој други... друг вид на сообраќај, и е една од анализите која што во моментов ја прави градот, и една од анализите за кои што разговараме за незино финансирање со владата, и она што и во трамвајската и во оваа другата варијанта јас го работам е дека на секој 3-3,5 до 4 минути, имајќи во предвид дека станува збор за и трамвајскиот и бас транзит системот, се таков тип кој што би ги издвоиле од останатиот сообраќај, тогаш можеме да го гарантираме возниот ред, она што вие го напоменате, на секој 3 до 4 минути на автобуските станици, кои што се 23 од Ново Лисиче до Ѓорче Петров. Меѓутоа, јас одам и чекав понатаму и сакам во
еден бранд да го решиме не само исток запад, кичмата на сообраќајот во нашиот град, туку да го решиме и север југ некаде од Пинтија до Бутел 2, со цел да на сите страни на Скопје во моментот кој што се урбано развиени, овозможиме современ транспорт. Паралелно со тоа, градот Скопје, независно дали ќе влеземе во имплементација на трамвајскиот систем или на така наречениот бас транзит систем, градот ја работи студијата за така наречените supplying lines. Тоа значи дека јавниот транспорт во Скопје повеќе нема да личи на овој што сега го имаме. Имате линија, да речам, двојка од автокоманда до Сарај, таа веќе нема да постои. Имате петка, не знам, од аеродром до... нема да постои. Едноставно, автобуските линии ќе ги носат граѓаните до кичмата на јавниот транспорт. До првата... Ова е добро прашање. Кога ќе биде ова? Се извинувам. Ама сега научни фантастики збориме, овде желби и честитки. Господи, ама кажете кога? Вие, колку мандати ви треба ова да го стварите? До крај, до кога? Значи, ова ќе смените све и трамвајот и... Значи, јас се извинувам, јас не сум волонтариста, нити сум импровизатор по карактер, по природа и по начинот на мојата работа. Значи, ви ми интересира каков сте по карактер. Вие 30 автобуси ви треба 2 години да донесете. 30 автобуси, кога ќе бидат автобуси? Јас ве повикувам, бидејќи сте сериозно загрижени за животната средина во нашиот град. Од утре дојдете да волонтирате како советник на градоначалникот. Значи, малце што волонтирам во активизмот, сега треба да волонтирам. Еве, да волонтирате како советник на градоначалникот или ако сакате... Добра, кој ќе го полни буџетот, ако ние активистите што работиме и волонтираме плюс? Значи, јас да се клонирам сега и да дојдам во град Скопје да волонтирам. Еве, ќе ве прими во редовен работеност, ќе работите во кабинетот на градоначалникот, посебно ќе ве наградиме ако мислите дека заслужувате повеќе тоа. Имам ли ингеренци? Да ми го, апсолутно, ќе ви ги давам сите ингеренци, ако ми го најдете начинот, како законските постапки може да бидат скратени. Како законските рокови... Со промена на законите. Како законските... Значи, вие сте правник. Како законските рокови предвидени во Законот за јавни набавки, можете да ги скратите. Устав сменивте, законите како, не можете да ги смените? Како процедурите... Или не сакате? Како процедурите, господин Еменко? Значи, не ми зборите, не можам више вака. 2 години поминаа во планирање, во зборење, во стратегии, во планови, во започнување на некои реализации, а ништо конкретно немаме на терен. Значи, кажете ми што конкретно имаме на терен. Цело време зборувате, ве слушам 20 минути, немам трпение. 20 минути зборувате што ќе биде понатак. Кажете ми во моментов што да очекуваат луѓето ваа зима. Ветар, само ветар. Господи Невенка, полеката малку. Не е убаво. Би требало да бидеме партнери во овој процес. Немам ја полека. Значи, немам 5 животи да ги чекам овие измени. Немам ниту јас. Ако имаме намера да помогнеме на овој град, би требало да сме малку поприземни, без толку нервоза, да знаеме... Од сега само точно, но и за регионален железнички превоз. Не може градот Скопје да дава регионален. Да, тоа, да, ми се чини. Кажете ми за тоа решение, ли во наше Скопје да се спои со најблиските региони околу него? Да, па околу Скопје постои железничка мрежа, постојат железнички линии кои што навлегуваат во соседните 7 општини на градот, на град Скопје. Така да мислам дека би можело со прилично мали додатни интервенции, онаму кај што недостасува инфраструктура со одредени бајпасеви, да се направи тој регионален систем за превоз кој што би бил исто така во полза во однос на мобилноста на граѓаните и во однос на, да речеме, воведување на повеќе еколошки системи за јавен превоз во градот и во регионот. Ние правевме еден експериментален период од околу 2 недели во текот на минатата година, тоа е да визови 4 линии за кои што вие зборувавте, професоре, за јавниот транспорт, постои една пета која што во моментов може би личи на економски неисплатливи, имајќи предвид дека покрива дело територија каде што сакале ние или не, во моментов е празен, ама сакале ние или не, Скопје ќе се развива. Тоа е северниот дел на град. И направивме во соработка со македонски железници во рамки на 2 недели така наречен градски воз. Интересниот дел од муабетот е дека од Драчево до Ѓорче се стасува за 45 минути. Во моментов е економски неисплатливо ради недостаток на патници покрај пругата онаму каде што поминува, меѓутоа развојот, а јас сум должен да размислам за следните 30 години за нашиот град, развојот на градот ќе се одвива токму на северниот дел каде што ќе го пополнува
ќе се пополни со граѓани, без оглед кому му се допаѓа тоа или не. Овој град 30-тина години од сега има околу 800.000 жители, кои што нема да можеме и не смееме визави урбаните, урбаното планирање, визави животната средина во која што живееме, визави околината која што не обкружува, да не ја девастираме, да не ја нарушиме што ни се случуваше во изминативе 15-20 години. Оние, имам една теза, јас секогаш велам, овој град е поделен на северен и јужен, не сакам никогаш да зборувам за лева и десна страна на Вардар, бидејќи се алузиите сосема поинакви, јужниот е инфраструктурно сериозно поразвиен. Северниот не е. Заради тоа јужниот поатрактивен, северниот не е. И притисокот за живење или преурбанизација, односно девастација и уништување на животниот простор е поголем на јужниот дел. Ни се случи Кисела вода, ни се случи Дебар Мало, започна ни се случи Тафталиже. И јас сум должен сега како градоначалник на тој притисок да го намалам со цел да фокусот во иднина, што средна, што подолгорочна, го префрлиме на другиот дел од градот. Заради тоа имаме интензивни градби на инфраструктурата во северниот дел од градот. Не барајки, повторно ќе речам, така ја почнав денешнава емисија, али би за себе. Визави генералниот урбанистички план од 1965, што е основа, мастер план за Скопје од 65 до денес и наредни ред 30 години, 51% од инфраструктурата на градот, главната инфраструктура е неизградена. И Скопје затоа често веламе полуизграден град. Да, ми свинете, ќе зборите за главната улична мрежа. Така, 51% да, од главните, да, главните, од главните, главните сувреќаници во градот. Меѓутоа, кога збориме за некоја визија, јас се сложувам, 65-та го сум го гледал, тој прв урбанистички план и сувреќаниното решение после земјотресот. Меѓутоа, имајте секојаш во предвид дека тие години се кога планирањето на сообраќај од било по максимата сите во автомобил. Автоцентрично. Значи, автомобилите тогаш биле во она во подем, требало да се развива таа индустрија и да се овозможи на тие автомобили да се движат во градот. Денеска веќе целите на планирањето, нурбаното планирање не треба да биде фокусирано само на патувањето со автомобил. Не се, не се. Мора ефикасен јавен транспорт и немоторизираниот транспорт исто така. Имено, значи вака да ви кажам професоре, видливи, невидливи, сакаме да ги видиме или не сакаме да ги видиме работите. Јас проговорив за дооформување на малиот ринг, нешто што не е завршено, што мора да го направиме, кое што ќе овозможи самото јадро на нашиот град да биде пешачка зона. До каде? Значи, јас проговорив за тој... Ама каде пешачка зона? Тоа е за она, за рекорд да се... Не само рекорд, од собранието на Македонија. Од собранија, да. Од собранија. До Палома Бјанка треба да немаме автомобилски собраќај. Освен, освен технички, бидејќи мора да почитуваме дека во ГДЦ има паркинг, луѓе што ќе мора да излезат од една страна, имаме резиденти кои што живеат во околу самиот площад и кои што имаат право на резиденцијален сообраќај, тоа право немате право да го земете луѓето, меѓутоа тоа е технички, тоа не е сообраќај. Значи, за да го реализирате тоа, вие морате да го реализирате малиот ринг од една страна, да го развиете современиот јавен транспорт, нешто за што јас верувам до крај на година ќе го објавиме. Не да можеше градот финансиски сам да го поднесе тоа како институција. До сега ќе беше објавено. Меѓутоа, кога разговараме и преговараме со владата, па се имаат во предвид и Министерство за финансии, јавни долгови, малку се комплицираат работите повеќе од тоа што јас посакувам. И за мене најбитно, бидејќи не го развивам, не го размислувам градот за автоцентричен, на граѓаните морате да им ја понудите алтернативата. Алтернативата која била предвидена. Јужна обиколница која што никош не може да се направи. И таа во наредниот генерален урбанистички план како таква ќе ја избришеме затоа што ќе биде сериозна девастација на водно на тие средини, наставно јужна обиколница е неизводлива работа. Што би останува како алтернатива? Поранешна јадранска магистрала, сегашна пластичарска, да ја развиете во полниот профил за да биде транзитна таква каква што била замислена и тоа ќе го почнеме до крајот на годинава. Меѓутоа таа ви е трансверзала исток-запад. Алтернатива на тој транспорт и да развиете она што во моментов исто така градот го работи, а тоа е така наречената секундарна северна обиколница. Тоа се булеварите Словенија, Босна и Херцеговина, Хрватска,
до Волково и Карпош 4, каде што исто така очекувам некаде до крајот или почетокот на наредната година да го започнеме мостот кај Сити Мол, бидејќи ќе го субституираме она што е невозможно да го направиме база ради животната средина, тоа е продолжението на булеварот Илинденска заради изворите на лепене што се тука. Не можете да ги поставите, да речам, темелите на мостот и морате да влезете со решение висечки мост што е 350 метри долг и едноставно невозможно, финансиски неоправдано, за да го споите Волкови и остатокот од градот. Значи, тие се, да ги кажам, солуциите. Што прави градот во моментов, визави автоцентричноста и неавтоцентричноста, ја градиме Босна и Херцеговина, излегуваме на обиколница годинава, Христијан Тодоровски Карпош, прва совраќајница која што излегува од Бит Пазар на обиколница Скопје, завршуваат планските подготовки за продолжение на булевар Словенија, проектирана е булевар Хрватска, се изместува целата инсталација на ЕВАНА, тоа е некаде околу 2 милиона евра, изместувањето на инсталацијата што имаме околу железара со цел да се споиме овдека кај клучката Дијамант. Имаме 5 објекта што ќе ги решаваме со тек на време, меѓутоа